Почитувани, најпрво дозволете ми да изразам искрено и длабоко сочувство до семејствата на загинатите во вчерашната трагедија во Кочани. Убеден сум дека нема доволно зборови кои можат да бидат доволно силни за да ја покријат нашата заедничка болка за загубените млади животи. Истовремено верувам дека уште посилен може да биде и нашиот напор да направиме се што можеме да ги зачуваме животот и здравието на оние кои беа повредени во трагичната несреќа, а на кои им посакувам брзо закрепнување. Во оваа насока дозволете ми да ви информирам дека Министерството за надворешни работи и надворешна трговија преку кризниот штаб формирам уште во вчерашните утрински часови токму за оваа намена. Во текот на изминатите 24 часа го координираше процесот на испраќање на повредените македонски граѓани од пожарот во Кочани. Во текот на вчерашниот ден и утрово лично остварив телефонска комуникација со министрите за надворешни работи на Грција, Бугарија, Србија, Хрватска, Турција, Црна Гора, Холандија, Косово, Малта, Унгарија, Израел, Албанија, Босна и Херцеговина и Словенија, како и со господинот Ричард Гарнел во име на администрацијата на председателот на Соединетите Американски држави Доналд Трамп. Дополнително, председателот на владата Мицкоски оствари голем број телефонски разговори со регионални и светски државници, вклучително и со генералниот секретар на НАТО Марк Руте, со председателите на влада на Хрватска, Бугарија, Белгија, Србија и други земји. Во сите тие разговори беше изразено длабоко сочувство од страна на нашите пријатели и беше понудена помош во форма на материјално-технички средства, човечки капацитети и медицинска нега за пациентите за кои стручните медицински лица утврдуваат дали и за кого е неопходно лекувањето да продолжи во странство. Поинтензивната комуникација со моите колеги за помалку од 12 часа од несреќата, првите пациенти беа на пат кон државите каде што веќе е започнато нивното лекување. До овој момент вкупно 51 македонски граѓани е испратен на лекување во следниве земји: 9 пациенти во Република Турција, 14 пациенти во Република Бугарија, 4 пациенти во Република Грција, 17 пациенти во Република Србија, 4 пациенти во Литванија транспортирани со авион обезбеден од страна на Романија, за сега 2 пациенти во Унгарија. Во текот на денешниот ден се очекува на лекување да заминат дополнителни пациенти, и тоа 6 во Австрија, 4 во Словенија, 4 во Хрватска, 4 пациенти дополнително, вклучително и во Норвешка и во Унгарија. Заради давање на медицинска помош на повредените пациенти во земјата, дополнително веќе синоќа пристигна медицински тим од Чешка, а во секој момент се очекува пристигнување на специјализиран медицински тим и од Израел и од Белгија. Дозволете ми да напоменам дека во секоја земја каде што се испратени пациенти на лекување, Министерството за надворешни работи и надворешна трговија има определено контакт лице, кое е достапно 24 часа за родителите и семејствата на пациентите за било каква помош или поддршка. Контакт листата е јавно објавена на веб страната на Министерството за надворешни работи и надворешна трговија. Дополнително, на седница на влада ќе предложам од страна на службата за општи и заеднички работи да бидат покриени трошоците за пат и престој во странство за членови на семејствата на македонските пациенти што се лекуваат во странство. Исто така на 24 часовно располагање од вчера за сите прашања од конзуларен карактер имаме дежурен телефонски број во Министерството за надворешни работи и надворешна трговија. Покрај директната комуникација со огромен број земји, вклучително и со нивните резидентни представници, амбасадорите тука, од наша страна беше активиран и механизмот за цивилна заштита на Европската Унија, што представува систем на координација на помошта помеѓу сите земји членки на Унијата и други земји членки, од каде во следните денови очекуваме и дополнителна помош. Во оваа прилика упатувам длабока и искрена благодарност до нашите пријатели од сите земји кои веднаш се повикаа на апелите за помош. Солидарноста во исклучително тешки времиња е потврда за сојузништвото и пријателството што нашата држава го има
со голем број земји во светот. Исто така, дозволете ми да истакнам дека почнувајќи од денес, со одлука на владата се прогласени денови на жалост. Знамињата на нашето министерство, како и на сите дипломатски и конзуларни представништва се поставени на половина копија. Во министерството и во нашите ДКП се отворени книги на жалост, наменети за дипломатски представници во државата и сите оние кои што сакаат да искажат почит во странство. Тука би сакал да напоменам дека целиот процес на координација се одвиваше во редовна комуникација со Министерството за здравство, Министерството за внатрешни работи и сите други надлежни институции. Почитувани, изминатите 24 часа лично сведочам за ангажираноста и пожртвуваноста на медицинскиот персонал од сите здравствени институции во државата кои што се вклучени во овој процес. Тука дозволете ми дупатам искрена благодарност до сите нив и до сите оние кои што на некаков начин даваат придонес во спасување на животот на повредените во трагедијата во Кочани. Длабоко сочувство за изгубените животи и пораки за заздравување на повредените вчера упатија голем број држави и државници од целиот свет и во оваа прилика сакам уште еднаш да изразам голема благодарност до сите нив, како за изразите за сочувство, така и за дадената несебична помош во организацијата на здравствениот транспорт и лекувањето на дел од повредените македонски граѓани. Ви благодарам, повелете доколку има некој прашање. Да. Yes, sure. Ви благодарам многу. Јас сум од Шведската национална телевизија. Се прашувам дали можете малку да поразговараме за помошта која што е понудена и за искористувањето на механизмот за цивилна заштита. Шведска е една од земјите која што понудила помош. Денес споменав практично каде е искористена помошта. Исто така споменав дека сме во комуникација со многу од нашите сојузници и партнери, вклучително и Шведска, која што понуди помош. Одлуката за тоа дали ќе се транспортираат поединци и кога да се транспортираат и каде да се транспортираат, ја прават медицински стручни лица во земјата. Има исклучително висока можност дека до вечерва може да ја искористиме и шведската понуда за помош, но тоа ќе зависи од медицинските стручни лица. Оно што можам да ви го кажам за тоа како се одвива настаните од утрово, првите повици кои што ги добив не беа во рамките на механизмот на ЕУ. Тие беа понуди и многу од нив дојдоа на билатерална основа. Нема зборови, нема начин на кој што навистина можам да се заблагодарам и да ја искажам благодарноста за солидарноста која пошто ја покажа многу земји, вклучително и државата од која што доаѓате вие, Шведска. Да се заблагодарам и на медицинските стручни лица кои што во моментов прават неверојатни работи за надежно да спасат млади животи од оваа трагедија и ќе продолжиме да ја искористуваме оваа помош онака како што ќе се развиваат работите. Има два аспекти од овој механизам. Едното е да се преземат пациенти да се преместат во други држави, а вториот аспект се медицинските тимови кои што доаѓаат тука од Чешка, Израел и Белгија, кои што ќе им помагаат на нашите лекари тука. Преку механизмот на ЕУ многу е полесно и поефективно да се искористи оваа помош, но процесот вклучува известна бирократија и од таа смисла сакам да се заблагодарам на сите нации кои што не контактира, не чека за бирократијата и веднаш за помалку од 12 часот ние веќе ги транспортиравме и пренесовме пациентите надвор од државата. И тоа се пациенти кои што отидоа во Солун, во соседна Грција. И уште еднаш би сакал да го споменам мојот колега Гера Патридис, со кој зборувавме неколку пати вчера и таа комуникација со Грција ќе продолжи во следниве неколку дена. Океј, фала ви.